Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона. Секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/youtube. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Македонија во 2100 година ќе има 1.200.000 жители. Зошто Светска банка да ни каже дека 600.000 лица се иселени од Македонија? Кај се нашите институции? Попис мора да се спроведе, никој не знае колку жители има Скопје во моментот, колку има општина Центар. Дончо Герасимовски. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Велам поиндикативни се појавите кои што се случуваат во просторот на Европскиот континент, во земите на Европа, каде што ако нешто слушаме повеќе, нека биде од, да речем, од економски карактеристики или појави кои што ги има во однос на работната сила, тоа е да поголем број земји ќе се соочуваат и во иднина со потреба од работна сила, каде што велиме дека во поедини земји, да не речеме Чешка, Полска, Германија и така натаму, ќе имаат потреба од кадарно увоз на вработени кои што би работеле во нивните земји. Во балканските простори е по-карактеристично, ако ги земеме земјите, примерно Бугарија, каде што во тренд негде сигурно повеќе од 20 години, да не речам. Истовремено Србија, па тука не е исклучок и Хрватска, каде што во овие земји е карактеристична појавата што тие се длабоко навлегуваат не само од процесот на депопулација на просторот, туку и во длабока демографска старост на населението. Од кој аспект? Од аспект што просечно, да речам, годишно негде околу 30 до 40 илјади се намалува бројот на населението во овие земји. Од кој причини? Од причини што наталитетот опаѓа, морталитетот е многу појак и, односно, поголем и со тоа се јавува негативен природен прираст. А втората појава, односно на тој негативен прирост, е тоа што и бројот на населението се намалува. Вие земете една соседна Србија, која што или Бугари имале 8 до 10 милиони население, сега веќе опаѓаат на 7, на 6 и 5. Според сите демографски дефиниции и стандарди, населението во една земја, доколку ја помине границата од 12% учество на население над 60 или 65 години возраст во вкупното население, таа земја веќе се наоѓа во демографска старост, па веќе после 13, 14 и 15%, за разлика од останатите, карактеристична е секако и нашата земја, каде што негде околу 18, веќе 19% се движи учеството на ова возрастно население, така речено старечко население допринесува да навлегуваме во стадиумот на, така речена, демографска старост. Тоа што значи дека населението е се постаро и постаро. Влијанието во сите демографски аспекти е следно. Намалување на бројот на учениците во училиштата, намалување во основните, во средните училишта, намалување на контингентот на работно способно население, со што допринесува секако за одредени мерки. Јас, при случајно, не го говорам во бројки кои што се спомнуваат, само да кажам, негде околу 45 до 50 илјади ученици во основните училишта се намалени во последните 10 години. Тоа говори дека населението негде заминува или го нема. Ако имате во предвид дека во предходната година имаме 23.500 живородени деца, а во прво одделение во изминати 6 години или во предходните 6 години се родиле толку, тогаш значи негде уште во стартот на почетокот на учебните години, децата во прво одделение кои се запишуваат од, велам, 21.000 пример оваа година, кај се оние 3.500, 2.500, не е битно колку се, меѓутоа се помалку се бројот на ученици кои што се упис во прво одделение. Бројот на македонското население по етничка припадност од година во година, просечно 3 до 5 илјади се намалува по природен пат на природен прираст, тоа значи помалку се раѓаат, повеќе умираат, а за разлика од нив, тоа е појава и кај не само кај македонското, тука и кај српското, влашкото население, кои што се овие појави присутни, за разлика од албанското население,
на појавите кои што ги има кај турското, ромското, па и бошњачкото, каде што овие појави се во позитивно салдо во скоро сите општини во државава и на ниво на држава. Ако од 1% на население или во апсолутни бројки се каже дека бројот на природниот прираст на населението е зголемен во државата за негде просечно е околу 3000, рачунете дека околу 4000-4500 е негативен тој природен прираст. Кај македонското население, за разлика од тоа, околу 5000 е позитивен кај албанското население, кај ромското и турското и бошначкото, што допринесува да имаме влијание на позитивно, позитивен природен прираст и, то, и на појавите. Меѓутоа, овие појави се индикативни, односно може да се согледаат од регионален аспект, а тоа е сепак по тие региони во Република Македонија кои што постојат во 8-те, каде што најголеми или највисоки карактеристики се на демографски, економски, во пресметки на бруто домашен производ, развиеност на стопанството и така натаму, претежно во Скопскиот и Полошкиот регион, за да може сето тоа да има своја индикација. Вие земете најиндикативен и источниот регион, аспект дека ви имате тамо 11 општини, да апсолутно е непоимливо да во сите има негативни појави. Поинаку да прашам, што работите лите во светски размери? Дали подготуваат некакви стратегии или стратегијата е да се намали населението, со намалувањето на населението, ресурсите ќе бидат по издашни за помал број на луѓе, отколку поголем број луѓе да ги користат истите ресурси. Што е едниот момент. Вториот момент е дали се размислува со каква работна сила да се алтернира недостатокот. До сега тоа го правеа со миграција, која ќе почнат и другите континенти, да, на пример, како африканскиот, да забележуваат негативен прираст, тогаш кој ќе работи за нас? Роботите? Не може старите луѓе да работат, а млади нема. Видите, во ова функција, која говорам веќе за депопулација на просторот, веднаш може се забележи во аграрот, во областта на земјоделието, вие може да процените колку, односно прошетате низ држава, конкретно кај нас, колку има обработливи површини. Земете ова еден полог. Полог кога се поминуваше од Тетово до Гостивар не постоеше необработливо подрачје, земјиште, нива, простор и така натаму. Меѓутоа денес одговорно тврдам дека ни 50% тоа се немали ниски односно индустријски капацитети на производство на некои градежни материјали и така натаму, тоа допринесува да, значи, и во аграрот има силно влијание таа депопулација на просторот, но нас намалување на населението. Ноќен експрес на канал 77. Професорка Маджовик, госпоѓа Костуранова, го слуштавме, го слуштавте господин Герасимовски, поентите негови се многу јасни, кои се вашите коментари. Герасимовски, ви прочитав предходно некои поенти, меѓу другото, кажа дека веќе сме или сме на граница, или сме над таа граница според која се определува демографската старост, длабока демографска старост, 18 до 19% од населението рече дека се старо е населението, така да се изразам. Како се одредуваат тие и дали на вистина се толку фрапантни податоците за Македонија? Јас би дала некој краток коментар, па и вовет во однос на тоа што значи демографско старење, како процес, веќе го спомена и господинот претходно. Процесот на демографско старење е поврзан со биолошката структура на населението, особено со старосната. Или тоа значи дистрибуција на населението според одредена возраст. Кога имаме популација во која што бројот на лица кои што имаат 60, односно 65 години и повеќе да расте, тогаш велиме се случува процес на зреење па и старење на населението. Тука треба да имаме во предвид критичната вредност. Ако учеството на старите лица повеќе од 65 години достигне 8% и повеќе, состојбата е загрижувачка. Веќе навлегуваме во процес на демографско старење. Ние како што слушаме имаме 19%. Колко е? Па, бројките се различни, зависно од кој извор се користат. Меѓутоа, официалните они што ги имаме и на кои што можеме да се подпреме, дефинитивно потврдуваат дека ние сме зафатени со процесот на демографско старење. Значи, тие критични вредности на учество на стари лица во вкупната популација се надминати. Дори имаме многу регионални разлики на државно ниво и по региони.
Пелагонискиот регион, источниот регион, од овие осмите плански што ги спомена, Бардарскиот, се региони кои што се во, така да наречам, во длабока демографска старост на влезени. Значи, тој процент е многу повисок, може би 20% па и повеќе. Реков, зависно од изворите што се користат и на која година се однесуваат податоците, тука човек секогаш мора да биде прецизен. А дека е проблем демографското старење е не само кај нас, туку и во широк. Тоа е светски проблем, нели? Не можеме да речеме дека е тренд кој што и само кај нас. Нели, во мощне, во мощне развиени земји, еве Германија со години се соочува со така наречената бела чума. Таму е тоа последица, нели, на драстичен пад на наталитетот, луѓето, абсолютно, нели? Да. Некои ќе речат дека луѓето што се пообразовани, што поубаво и побогато живеат, тоа помалку прават деца. Нели, ако си ја упростиме до баналноста... Помалку деца се раѓа, тебе така некој... До баналноста, ако ја упростиме таа теза. Но кај нас се случува, например, во разговорот со Герасимовски, се спомна, нели, дека има и разлика кај наталитетот и кај природниот прираст, кај различни етнички заедници во Македонија. Што е веројатно последица, може би, на образование, на различни социоекономски услови, различни нивоа на остварување или неостварување на некои права, различна економска положба и така натаму. Но впечаток е дека од овој удар сите страда. Сите страда. Светски тренд е намалување на наталитетот. Се помалку раѓања. И тоа е со години наназад. Ако некој сме имале 40 и неколку 50 промили, сега имаме многу помалку. И тоа се одразва понатаму и врз бројната динамика и структурата на населението. Се помалку деца се раѓаат вкупно, или она што рековме, тоталната стапка на фертилитет е се пониска и пониска, и тоа резултира со други негативни последици. Демографското старење и намалениот наталитет се поврзани. Одат, како би рекла јас, рака под рака, два демографски процеси. Со тек на време, кога имаме намалување на раѓањата, во услови на варијабилност на смртноста, и таа треба да имаме во предвид, учеството на младите доаѓа во некој по-нисок обем, се помало е, на сметка на тоа расте учеството на населението 60-65 години. Повеќе што би кажале ние стари, во вкупното. И тука веќе се издвојуваат различни етапи во процесот на демографско старење. Од различни истражувачи, различни комбинации, 5 стадиуми, 7 и така натаму. Меѓутоа, очигледно е дека Република Македонија е зафатена со процесот на демографско старење. И рековме, не само ние, туку и високоразвиените држави многу предходно се соочиле со овој проблем. Германија, Италија, Грција се примери за Јапонија, исто така, да не зборуваме, да, со светски рамки. Во однос на, ајде да речеме, развиените земји, тој проблем условно речено го решаваат со увоз. На, така, делумно нешто. Не, или со емиграција, да. Дозволуваат по-либерални политики, се доселуваат луѓе. Но како да го реши тој проблем Македонија? Ни извезуваме, условно речено, луѓе. Луѓе си одат од Македонија. Силен индикатор за тоа е и бројот на пензионерите, со односот со бројот на вработеното население. Ако порано бил 3:1, сега е сигурно 1.5:1. Па тоа се посебни показатели или коефициенти на зависност, ние ги нарекуваме. Колку имаме активно или население кој што може да се вклучи во градење на овој брутодомашен производ и колку имаме корисници на тие нивни резултати. Тоа е младото и старото население. Тој соодност некако се повеќе во интерес на повозрасните и тоа така и ќе продолжи понатаму. Но на јаве парадокс, се намалува населението, а се зголемува бројот на студентите. Вистина ли е тоа? Мислам дали е така, ама знаеме дека се упишуваат помалку ученици во средните училишта, во основните училишта. Мислам дека и студентите има одреден пат во уписите. Како и да е, во Македонија има еден друг момент, синдром што се јавува, а тоа е синдром на продолжена младост, ама не е на некој убав начин каде што ти не стареш и си тече животот и се е супер, туку каде што ти си сакал никел зависен колку еден тинеджер на твоите
35 години. Односно... Живење дома со мама и тато, немаме пари, зависење од пензија нечија так. И од плата нечија. И сега ние зборуваме за ситуација кај што младата популација треба да ја, условно кажано, крепи по старата популација, посебно оние кои што се веќе излезени, отидени во пензија. Така би... Кај нас се случува обратно. Кај нас младите не можат да се грижат за себе си, па камоли за останатите. Бидејќи нема начин, чекаш со години за прва работа, условите за вработување се ужасни. Има еден исто така момент, а тоа е дека стапката на невработеност кај младите, кои што по последниот попис се 1/4 од популацијата на оваа држава, е двојно поголема од стапката на невработеност кај сите останати. Леве, Светската банка, последните податоци, 50,8%. Так, ама... Невработени млади луѓе. Тука треба да ги земеме предвид и оние податоци кои што не се гледаат од процентот, а тоа е колку млади луѓе се запишани на универзитетите кои што се дисперзираат, се отвараат нови универзитети на секаде, колку си отишле... Студентите, тоа над 45 години што возможува. И тие? Ама, и тие... да. И не се вработ, значи, не се сирот на младост е всушност невработеност. Така, и остануваш млад барем што некоја година плюс. И ние не знаеме ништо од ова, не знаеме колку млади луѓе си отишле, треба Евростат да ни каже за да имаме усет. И на крајот на денот едноставно неодговорно е една држава да не има увид во својата популација затоа што тоа е основата на се. Дали само економските причини се причини или повод за заминување на младите во странство или за размислување да заминуваат во странство, или има и некои други причини кои што се поврзани со перспективност, со сигурност, со верба, верување во државата, квалитетно образование, зошто младите се помалку размислуваат за семејство и се потешко се одлучуваат да заплуваат во брачните води. Затоа што ако се само економските причини, тогаш во сиромашните држави нема да биде поголем бројот на бракови и на деца, а во богатите држави би бил поголем тој број. А обратно е, во сиромашните наталитетот е поголем, во богатите држави. Че, што покажуваат вашите истражувања, например, кои ги прашате студентите, кои ги прашате средношколците? Фактографски за ова конкретно прашање, јас сум сигурна дека професорката може да даде прецизен одговор. Јас можам да дадам личен. Размислување, јас многу повеќе се плашам за иднината на некое дете што јас би го донела на овој свет, отколку за собствената, затоа што тоа е потешко да се издржи. А сега младите се во довистина незаведна позиција и не е само финансиски, дефинитивно. Многу луѓе си одат од земјава на привремено, или со план да е привремено. Со план да добијат поквалитетно образование, со план да најдат добра работа, но мислам дека она што ги задржува во другите земји не е само економските можности, тука е квалитетот на живот. Целокупно. Од како ти можеш да напредуваш на едно работно место и како се однесуваат со тебе, до твојот социјален живот, до твојот културен живот, до тоа што кога ќе кажеш нешто нема да бидеш предмет на прогон. А тоа се случува посебно со најактивните млади во моментов. Оние кои што се осудиле да се борат за подобро општество, да бидат активна единица во ова општество и да направат нешто да го подобрат собствениот живот и животот на своите сограѓани. Било тоа студенти што се борат за подобар закон за високо образование, било тоа студенти што се борат за квалитетен избор на нивен представник, било тоа средношколци што сакаат да не бидат оценувани само според нивната моќ да запомнат нешто, туку според нивното вистинско знаење. Било тоа млади луѓе кои излегле на улица да се бунтуваат поради начинот на кој изгледа нивниот живот во оваа држава. Тие се луѓето што можат ова општество да го направат подобро. Тие се малкуте млади кои што имаат верба дека нешто може да се промени и кои што лично би преземале одговорност. И што им правиме ние на нив? Ги закружуваме црвени кругови, ги етикетираме, им правиме мрежи, пајажини, чадори што сакаме, за да го отсрниме нивниот труд и напор да живееме во подобра земја. И нормално е дури да тие млади луѓе ја бараат иднината на друго место. И она, сигурно сте ја слушнала изрекана. Држава со ваква младина не треба да се грижи за иднината на Германија. Затоа што многу паметни, активни млади луѓе испративме низ Европа. Реклами. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Разговарав со еден повозрасен човек кој што е представник, односно председател на Сојузот на пензионери. Мислам дека има тука поенти, нешто што се врзува младоста и староста. Инаку Драгер Гировски е доказ дека
обратено до нас што е востановено, дека новинарите не живеат долго, дека многу млади умираат. Има шанс. Драгер Гировски е председател на Сојузот на пензионерите, а е наш поранешен колега новинар. Има надеж. Што би рекле, има наде за нас. Нокен Експрес. Господин Аргировски, вие ја предводите најбројната пензионерска асоциација во земјава. Преку вашите активности успеавте да остварите повеќе права, за разлика од далеку помладата популација, односно младите, кои што постојано се незадоволни. На таков начин покажувате дека сте мудри и знаете како. Што би требало младите да направат и да се огледаат на вашиот пример? Прашањето околу мудроста наша, нашето искуство, дека треба да го користат и младите генерации, е зацртано и кај нас во програмата и мислам дека ние овие постигнја што ги имаме сме репрезентативен партнер на владата за прашања од пензионерските проблематики. Ние тоа се толку добиваме со учество на, со проекти. Така треба да одат и младите. Разбирате, тоа е, намерно го спомнувам тоа, бидејќи тоа прогресот, тоа е правецот по кој треба да одат и младите, да учествуваат на такви проекти. Имат они стручни кадри, млади се и така натаму. Не дојде тоа, не дојде од небо. Мора се борите за да ги реализирате своите права. Тури можеме да имаме реално земено и заеднички проекти, каде ќе биде многу појаки. Ова што ние до сега успеавме да имаме бесплатен превоз, бесплатни железнички сообраќај. Покренавме ние, тоа веќе добија и младите и добро е тоа да дојде до тој спојот на искуство и младост и до таа меѓугенерацијска соработка. Но и младината не треба да се организира само во студентска младина. Они треба да се организират и како порано што беше во градовите да постојат мајински организации кои ќе се борат за своите права, кои ќе се ангажират и учество на тие проекти за исправна политика во државата, за нивно вработување, за да крај не само за вработување, за создавање услови за нивниот живот. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Професорке, важи ли тоа што го кажа, мислам дека Герасимовски претходно, дека ете да го упростиме повторно некако за да не разберат и слушателите, дека ете рибата прави милион икри за да успее некое рибче, а лавот нема потреба, па затоа прави едно-две лавчиња. Колку зависи тоа колку човекот може да си приушти, благостостојбата на семејството, вработувањето, секако рековме дека е еден важен фактор, но дали таа социјална сигурност, која си комотен, влијае позитивно или негативно на прирастот? Ели имаме ете примери од развиени земји каде условите се добри, но пак нема прираст. Бројот на раѓања се секогаш, одлуката да се донесе да се има деца и колку ќе има, зависи од многу фактори, не е тука само економскиот момент, туку и биолошкиот момент, способноста да се има, желбата, индивидуална, лична, културолошки, религиозни, обштественото обкружување, сигурност, стабилност во некој во секој поглед, желба за напредување, кариера или желба да се даде предност на семејството. Благодарам за гостувањето, професор Мирјана Маджејк. Благодарам и на вас. Дона Костуранова од Младински форум. Гега, некоја мисла за крај? Само би сакал да кажам дека треба да слушнеме една песна вака. Вие само одјавете се, јас само ќе најавам песна од тоа сакал. Много, да... много детните, они јас... Да... Па не се од тренатајзи. Репризи тази, кога има? Дона ги кажам. Како се вика ти? Не. А репризи кога имаме на оваа? Репризите, значи, на оваа емисија, ја гледаме и слушаме во сабота, од 12:15, а она од среда, ќе ја кажам во среда, иако оди таа во недела. Значи, сабота е недела, ова што го правиме, муабет, може повторно. Побладнечки овака. Супер, после стадион и така е. Purple Rain за крај, еве за Петрит од мене, Александра Јанова пее. Cause you any sorrow.
to cause you any pain. I only want it one time to see you laughing. Only want to see you laughing in a purple rain, purple rain, purple rain. Извршен продуцент Горан Гаврилов, проект менаджер Слободанка Блажевска, директор на проектот Весна Коловска, водители Столе Наумов, Петрица Рачини, Зора Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камера и монтажа Трајче Гогов, аудиомиксер Зора Листовски, електроинженер и организатор Методи Михајлов, промоција и маркетинг Снежана Мицевска, социјални медиуми Зора Маджовски и Вања Мицевска, продукција Канал 77 Радиовизија, октомври 2016.